Започна есенската сеидба во Пробиштипско. Речиси 80 на сто од површините, земјоделците од овој крај и годинава ќе ги посеат со јачмен и пченица, а останатите со индустриски и фуражни култури. Досега во Пробиштипско подготвени и засеани се околу 1500 хектари. Досега, според последниот извештај кој што го имаме доставено до секторот за земјоделство при Министерството за земјоделие во Скопје, значи некаде околу 30 до 40% е завршено со сеидбата и се надеваме до оној оптимален рок некаде до 10 до 12 ноември да биде целосно завршена сеидбата. Иако се очекуваше есенската сеидба да почне покасно, сепак времето оваа сезона на земјоделците им беше наклонето. Досегашните временски услови на некој начин дозволија, значи, да се разорат површините и веќе во тек, значи, со поголем интензитет се одвива сеидбата. Како подрачна единица Пробиштип, според оние податоци кои што ги добиваме и од индивидуалниот и од правниот сектор, значи, се некаде планирани околу 3500 хектари оваа година да бидат засеани. Инаку, на есенската сеидба во општините од источниот регион чекаат околу 20.000 хектари, од кои близу 15.000 се под пченица, а околу 5000 под јачмен. И додека ја сеат новата реколта, голем дел од ланскиот род на земјоделците, наместо во фабриките, им стои дома. Причината за ова е ниската цена, односно понудените од 6 до 9 денари за килограм пченица.